Почитувани граѓани, почитувани новинари. На денешната седница беше изгласан Законот за социјална заштита, кој е од особено значење за граѓаните. Суштински се менува на подобро системот на социјална заштита и начинот на кој што се грижиме за наранливите групи граѓани, градиме фер и праведно општество за сите. Со законот се воведува семеен пакет на права, со кој значително ќе се зголеми паричната поддршка за семејствата во социјален ризик. Овој пакет обезбедува гарантирана минимална помош, додаток за попреченост, енергетски додаток, детски додаток и образовен додаток. Социјалната помош од сегашните 3900 денари ќе порасне на нешто повеќе од 11.000 денари, односно речиси за 300%. Истовремено се олеснува пристапот до надоместокот на 24.000 домаќинства кои во моментот добиваат социјална помош, а се отвора можност да бидат опфатени и дополнителни 11.000 домаќинства. Освен зголемувањето на висината на социјалната помош, со новиот закон се зголемува опфатот на лица кои добиваат детски и образовен додаток. За разлика од 3200 деца кои досега добиваат детски додаток, со новиот детски и образовен додаток опфатени ќе бидат над 60.000 деца. Оваа мерка има за цел да извлекува од детска сиромаштија. Ова се само дел од мерките во новиот закон за социјална заштита, кои имаат за цел извлекување од сиромаштија. Се заокружува социјалната реформа која има за цел градење на фер и праведно општество за сите. Покажавме одговорност, солидарност и обезбедуваме подобра живеачка и повисок животен стандард за сите граѓани. Благодарам.